Денеска во бекстејдж во 16:20, Рубенс Муратовски составува влада од актерската фела и како фиктивен премиер си резервирал споменик за себе. Тој веќе е изграден, не сте поминали од таму да го видите. Од Лука Фаце и компанија до Кисела Боранија, Сара Мејс брутално отворена во новите стихови. Немам пари да си купам, мило либе, зелено ранче. Сега сум така средна класа. Жешко и проблематично. Најголемите ривалки од турската диджей сцена делеа пулт во Скопје. Готвиме со ракометарката Татјана Хмирова. Руски специјалитет на денешното мени. Се дружиме во бекстејдж на Алфа со Мија и Мартина.